се продадоа сите пет парцели за изградба на викенд куќи на Пониква, што со 17-тата аукција на државно градежно земјиште ги понуди Општина Кочани. Тие се со просечно поголема површина во споредба од досегашните, односно се движат од 530 до 750 метри квадратни. Се работи за плацеви кои се на атрактивна локација во склоп на постојната викенд населба, поради што и интересот кај купувачите беше солиден, па постигнати се цени од 200 до 250 денари од метар квадратен. Многу послаб интересот на граѓаните беше за купување плацеви за изградба на објекти за индивидуално домување. Од понудените 16 се продадоа само седум, од кои четири лоцирани на улицата Ѓорче Петров во населбата Драчевик и уште три во Трајаново тррло и на улиците Белкамен и Цветан Димов. Кај нив просечната цена е минимално повисока од почетната, односно достигна 71 денар по метар квадратен. 17-тата објава за продажба на државно градежно земјиште, Општина Кочани ќе ја продолжи со понудените парцели за индивидуално домување со компатибилна намена во местноста Прокарка, потоа за објекти за мало стопанство во населбата Драчевик и за хотели на Пониква. Пријавувањето на заинтересираните купувачи за нив трае до 21-ви, а електронското наддавање ќе се одржи на 25 и 28 јули. Почетната цена за парцелите во Прокарка е 583 денари по метар квадратен, додека за сите останати е 61 денар. Причина за повисоката почетна цена кај првите две парцели е што тие имаат компатибилна намена, односно освен домување можат да содржат и деловен простор. Односно, освен домување, објектите можат да содржат и деловен простор.